Прифатниот центар беше воспоставен во период кога обемот на ирегуларната миграција беше значително помал. Сега обемот на миграцијата е многу помасовен, многу помал. Структурните карактеристики на мигрантите се други. Има зголемено присуство на мигранти кои што имаат потреба од заштита, така да нормално дека потребно е да се изградат и прифатни капацитети кои што ќе одговараат на овие миграцијски текови, како и на потребата од заштита на мигрантите.